Со самото тоа што во Македонија имаме огромен процент на невработени и лица кои што живеат во сиромаштија, а се почесто и лица кои што се социјално исклучени, очигледно е дека социјалната правда некаде запира. Значи, може би не директно во смисла на кршење на човекови права, меѓутоа индиректно многу се кршат копијата врз плеките на сиромашните, социјално исклучените, социјално ранливите групи генерално. Се во контекст на политичките избори, тука е најмногу или наједноставно да се направи прекршувањето, затоа што цела машинерија на партиски војници се спуштаат и бараат гласови. Ние не сме фокусирани на политичките избори како таргет, што значи граѓаните прават или како се однесуваат за време на предизборната кампања, меѓутоа она за која што имаме информации низ нашите истражувања е дека тие не се злоупотребуваат директно, меѓутоа на нив им се пласираат погрешни лажни информации и нечесто се манипулирани таму каде што може системот да заврши работа. Конкретно, субвенциите за енергетска сиромаштија, субвенциите од друг калибар или па социјалните парични помошти се случува да каснат, па нередко се пушта токму пред изборните кампања или токму пред изборите и тоа на луѓето им влева лажна надеж дека работата е на прав пат. Од друга страна пак, граѓаните се уште имаат доверба во системот и се уште го искористуваат своето право на гласање, се уште дозволуваат политичките партии да им се обратат и кампањите допираат до нив. Меѓутоа, она за кое што сега сведочиме е дека тие повеќе не кажуваат за кого го даваат својот глас и дали она што им се ветува за избори реално допира до нив. Од аспект на злоупотреба исто така е манипулација со информации, значи што е она што тие им го кажуваат. Значи кога велам тие зборувам за политичките партии и што е она што на луѓето им треба, а на луѓето им треба се. Значи, кога се наоѓате во една позиција на безпомошност, секако барате зрак надеж и секако се ослонувате на тоа што ќе ви го кажат и верувате дека доаѓа подобар ден по изборите, така што злоупотребите во тој аспект не се до сега нешто што не е видено. Кои ветувања за социјална правда се реално остварливи, а кои ветувања представуваат своевидна политичка корупција, односно поигрување со очекувањата на гласачите? Многу е лесно вие на граѓани кои што се во социјален ризик да им продадете било што. Значи, во последната година сме сведоци како се продаваат информациите за покачувањето на социјалната парична помош. Факт е дека социјалната парична помош се зголеми за 5%, па потоа за уште 10%, меѓутоа тоа на луѓето во реални пари им донесе 100 до 200 денари во семејниот буџет и тоа не им смени ништо од аспект на квалитетот на живот кој што го живеат. Ако земеме дека социјалната парична помош во моментов е околу 50 евра, не знам дали постои семејство во државата кој што може да го иструка месецот само со тие пари, а државата целата своја надеж за искоренување од сиромаштија ја темели токму врз овие покачување од 5 до 5+%. Истото се случува и со субвенциите за енергетска сиромаштија. Значи, кога вие на луѓето ќе им зголемите 100 денари во вкупниот буџет, на вистина е човек да се запраша како се дошло до тоа дека 100 денари ќе решат проблем во едно семејство. Е сега каде е манипулацијата тука? Да, социјалната помош треба да расте и треба да достигне на достоинствена висина. Исто така потребно е да се зголемуваат субвенциите и како за електрична енергија, така и за други потреби за поквалитетен живот на граѓаните. Меѓутоа не вака во смисла да тие подгреваат големи очекувања кај населението, а во суштина не им носат ништо. Граѓаните стануваат свесни во моментот кога на свој грб ќе ги осетат последиците. Истото се случува и во делот на ветување од инфраструктура. Значи, ќе ви изградиме училиште или ќе ви изградиме градинка. Значи, тоа се ветувања кои што на вистина ги осликуваат потребите на граѓаните и добро е да тоа се прави. Меѓутоа, каде е манипулацијата? Манипулацијата е во тоа што се градат објекти, а во објектите
нема услови за потребите на граѓаните, бидејќи сите граѓани се различни, сите имаат различни потреби. Во однос на вклучување, во однос на пристап, во однос на се она кое што би им обезбедило квалитетен сервис во тие објекти. Значи, кога збориме за манипулација, исто е манипулација кога велиме има бесплатно образование. Да, на вистина, образованието како такво не се плаќа, меѓутоа никој не ги прашува луѓето дали се оние 5% на социјална парична помош кои што се ги добиле како зголемување, тие може да ги облечат децата, соодветно да ги нахранат и да ги пратат спремни на училиште да учат. Значи, манипулацијата е многу системска и тоа мора да се искорени за да навистина изградиме систем во кој што граѓаните ќе бидат во фокусот и работите кои што ќе се прават ќе бидат за надминување на проблемите со кои што тие се соочуваат. Кои се социјалните и политички последици од злоупотребата на прашањата од областта на социјалната правда? Уф, последиците се далекосежни, значи целиот концепт на оперативни мерки за вработување, целиот завод за вработување, агенција за вработување на Македонија во суштина се темели на едни лажни ветувања за вработување. Од тука, ако се направат анализи, фактите говорат дека луѓето веќе се обесхрабрени да аплицираат таму. Во исто време бележиме пат на бројката на луѓе кои што нели бараат работа и пат на невработеноста. И кога сето тоа ќе го ставиме во еден круг, во суштина ваквото игнорирање на потребите на граѓаните и едно манипулативно ветување за време на избори само допринесува да за поголема социјална исклученост и за продлабочување на сиромаштијата. Значи, ако вие веќе не верувате дека може да, некој да ви помогне и не верувате дека имате каде да се обратите, вие апсолутно ќе ги игнорирате институциите на системот. Ако системот не е подреден на вашите потреби и ако тој не дојде кај вас дома, вие секако ќе останете надвор и од системските текови и од она што реално вам ви следува и треба да го остварите во една социјална држава. Што можат и што треба да направат институциите, политичките партии, синдикатите и граѓанското општество за да ја спречат злоупотребата на социјално загрозените категории и воопшто темите од областта на социјалната правда во политички и изборен контекст? Па за почеток да почнат да соработуваат измеѓу себе, да не се обидуваат да го тргаат граѓанинот и да го привлекуваат само кон себе, зборувајќи лошо за другите, туку треба да се направи една социјална кохезија во која што секој од овие кој што ги напоменавте ќе си го најдат своето место и секој во својот домен, во својата област ќе работи со граѓаните. Значи, оно за кое што Македонската платформа против сиромаштија се залага е да фокусот биде ставен на граѓаните и неговите потреби. Значи, прво и основно е да граѓанинот се седне и со него се направи анализа што е тоа што на него му смета и што е тоа што тој би направил за да се реши својата ситуација, а потоа нели умните глави ставени на позиции и кои што имаат моќ да го канализираат тоа и да го прилагодат од системот на потребите на граѓанинот. Само така може да зборуваме ние за едно функционално решение во кое што ќе имаме социјална правда и социјална држава.